Господине Бабунски, Вардар веќе петти ден се наоѓа на подготовки во Словенија. Како сте вие задоволни од текот на подготовките и каква е атмосферата во екипата? Да, веќе четири-пет дена и можам да кажам дека сме прилично задоволни, затоа што веќе одигравме натпревар, иако во оваа прва фаза најнеопходно е да се акумулираат повеќе тренинзи од аспект на физичка подготовка, меѓутоа во исто време ние ги тренираме и останатите концепти кои што треба да ги сфатат играчите. Мислам дека прилично добро иде. Веќе не очекуваат и неколку пријателски натпревари во следниов период со појаки противници. Првиот натпревар беше со, да кажам, релативно теоретски послаб противник и како за прв натпревар ние сме задоволни, бидејќи играчите веќе успеа да ја сфатат идејата што сакаме. Нормално сега за овој период неопходно е да се акумулираат повеќе тренинзи, повеќе трчања за да дојдеме во некоја оптимална форма во следниот период. Следните пријателски натпревари, што е за вас поважно, да ја креирате играта, резултатите или можеби двете, и едното и другото? Секако неопходно е и едното и другото, меѓутоа во прв момент би сакале да се синхронизира и да биде некоја оптимална игра која што сакаме да ја спроведеме. Веќе од првиот момент и од тренинзите кои што ни покажува дека играчите се задоволни на некој начин од она што сакаме да го спроведеме во игра, сакаме да ги подобриме нивните перформанси во секој аспект, индивидуално и групно, и се надевам дека во тој правец, кога и они се задоволни и имаат повеќе сатисфакција во она што го прават, тогаш ќе дојде до израз и колективниот успех, нели? Марибор, Домжале, Целје, ќе бидат ли тоа вистински контроли пред европските натпревари? Сигурно, сигурно. Мислам дека се многу јаки противници, тоа се најдобрите екипи во нивните лиги и навистина ќе биде добар тест, убав тест да видиме што не очекува во Европа. Веќе ги дознавме петте противници: Пјуник, Зарија, Балти, Колореин, Торшаван или Сент Џозеф, победникот од тој дуел е Дера Сити. Има ли Бабунски некоја посебна желба за противник на Вардар? Немам нешто специјално, имам навистина најголем респект за било кој противник и сакам и така играчите да го сфатат и сите кои што се во Вардар во однос на противникот. Мора да ги респектираме, бидејќи гледаме што се случува последниве години, се изедначува квалитетот на фудбалот, сите тренираат на високо професионално ниво, сите информации се достапни за една поквалитетна игра во секој аспект, и од физички, и од технички, и од тактички аспект, така да секој противник е прилично јак и сакаме да го прифатиме најсериозно што е можно и да се припремиме што е можно повеќе.